Во сабота во спортската сала на Основното училиште „Никола Карев“ ќе се одржи хуманитарен турнир во мал фудбал за помош на Славица Димитрова. Турнирот е во организација на ГФК Осогово, кои редовно организираат вакви хуманитарни турнири со цел да помогнат онаму каде што е потребно. За хуманитарниот настан за Славица Димитрова, кој што ќе се одржи во сабота во училишната сала на Основното училиште „Никола Карев“ од Кочани. Главен организатор е ГФК Осогово, кој и претходно имаше уште една акција, тоа беше со „Срце за Јаков“ во припремниот дел на полусезоната и еве сега по втор пат се вклучуваме во ваква акција со цел да покажеме и да ги поттикнеме и другите клубови да учествуваат во едни хуманитарни настани, пред се за лица кои што имаат навистина потреба од помош, од финансиска помош. Ние сакаме со нашите срца, со нашите мисли, со оние средства кои што ќе бидат соберени, да ѝ помогнеме на Славица и да ги поттикнеме сите останати, не само спортски клубови, туку и бизнисмени од бизнис секторот и сите кои што имаат можности да ѝ помогнат за да ги оствари своите потреби и цели кои што навистина ѝ се од потреба, од вистинска потреба. Има четири екипи кои што ќе учествуваат, тоа е ГФК Осогово, Оризари Младост Тошев, Слога Виница 1934 и мислам дека беше екипата од Облешево Чирно, ново формираната екипа од Облешево Чирно. Влезницата за турнирот е 100 денари, а собраните средства ќе бидат наменети за лекување на Славица Димитрова. Покрај влезницата, сите присутни ќе можат да донираат дополнителни средства во кутиите за донации, кои ќе бидат поставени во спортската сала. Од ГФК Осогово ги повикуваат сите хумани граѓани да присуствуваат на турнирот, а со тоа да дадат придонес Димитрова да ги собере потребните средства за лекување.